За 20-тина дена ќе започнат заштитно-археолошките истражувања на локалитетот Врчва, кој се простира на териториите на три општини Конче, Радовиш и Штип. Се работи за локалитет каде се планира ископ на бакар и злато. Истражувањата ќе траат 6 месеци, ќе бидат вклучени 80-тина лица, физички работници и 20 члена стручна екипа од археолози. Сумата која за овие истражувања ја од Вујбучим изнесува 11 милиони денари. Тоа е локалитет од римски период, тоа е населба, рударска населба која е откриена на овој дел при истражувањата кои беа работени во првата етапа и сега фактички ќе треба да се до истражи тој локалитет, да се документира и соодветно да се валоризира. После тоа просторот ќе се препушти на тамошни активности на Боров дол. Рудникот Боров дол минатата година ја доби концесијата за експлоатација на ова наоѓалиште на бакарна руда и злато, но дозволата за работа е условена со претходно темелно доистражување на овој археолошки локалитет. Концесијата за експлоатација е условена со доистражување, археолошки доистражување на локалитетот Врчва кој локалитет се наоѓа во самото рудно тело и за таа цел подолго време водиме преговори со Министерството за култура, конкретно со музеот од Штип и успеавме да се договориме. Јас лично сметам дека на овој начин и ние како Боров дол и како Бучим ќе допринесеме да се квалитетно доистражи тој дел и да Министерството за култура има одредена корист и материјална и со сознанијата кои ќе се добијат со доистражувањето на тој локалитет Врчва. Боров дол, новото рудно наоѓалиште е надеж за долг стопански живот на рудникот Бучим, кој е проектиран до 2031 година. Со инвестиција од 87 милиони евра, активирањето на Боров дол ќе значи и финансиска инекција за буџетите на општините Штип, Конче и Радовиш со пари од концесијата за експлоатација на минерални суровини. Геолошките истражувања на Боров дол започнаа пред неколку години, при што беше утврдено резерва од 41 милион тони руда, која со сегашниот капацитет на рудникот Бучим обезбедува работа за нови 100 рудари за период од 10 години. Боров дол е на 8 километри оддалеченост од рудникот Бучим, а проектот предвидува рудата од него да биде транспортирана на лента.